За Северна Македонија, Европа останува единствена алтернатива и стратешка национална цел и покрај вчерашниот неуспех на европските министри да постигнат консензус за отворање на преговорите за членство и со Скопје и со Тирана. Предупредувањето на државниот врв е дека позицијата на Бугарија наспроти заедничкиот став на останатите членки и со тоа повторување на разочарувањата е само охрабрување за евроскептиците. Денес Европа има проблем. Големата визионерската идеја за обединета Европа денес има проблем. А проблемот е самата Европска Унија. Брисел ни порача дека Европската Унија не успеа да најде начин да обезбеди заслужената интеграција на Западен Балкан. Е, тоа е проблемот. Тоа што 26 земји членки на Европската Унија не успеваат да спречат блокада на една земја членка, тоа е проблем на Европа, предизвикан од самата Европска Унија. Алармот е вклучен, суштината и вредностите на Европската Унија се доведени во прашање. Европските вредности се заеднички за земјите од Европската Унија, но и за земјите кандидати за членство кои ги прифаќаат и ги развиваат. Заев очекувал повеќе од Бугарија поминато неделните средби кои донеле позитивен исчекор, но сепак тоа не било доволно за врвот во Софија да се охрабри да дозволи почеток на преговори. Ваквиот епилог според него е голем неуспех и за самата Унија. Вчерашната одлука ја нарече разочарување. Исте печатокот и на Соединетите Американски држави, клучниот стратешки партнер на земјава. Остануваме разочарани што земјите членки на Унијата не успеа да ја усвојат преговорачката рамка за Северна Македонија на вчерашниот состанок, но нема сомнеж дека државата ги исполни неопходните задачи за отворање на пристапните преговори со ЕУ, и тоа е чекор што веруваме дека ќе ја зголеми регионалната стабилност и ќе ги подобри политичката и економската активност. Албанскиот премиер, кој денеска беше во Скопје во стил вообичаен за него, ја искоментира одлуката што произлезе од министерскиот состанок на Унијата која ја погоди неговата земја. Не станува збор за нас, туку за самата Европска Унија. Не сум загрижен, нема да останам без сон зашто имам поважни работи. Она што е суштински е дека ние ја завршивме работата и тие тоа го велат, и тоа за двете земји. Ние ќе продолжиме, работата не е готова, и кога Европската Унија ќе биде подготвена, треба да ни каже. Ние ја сакаме Европската Унија, секоја нејзина членка, и тие велат дека не сакаат, ама се уште не се подготвени за брак. Прашањето кое сега се поставува е кои се наредните чекори на македонската страна во процесот кој оддава впечаток дека Софија бара нешто кое никој во Скопје не може да го испорача. Тие што ме знаат добро, знаат дека не се откажува. А тие што не ме знаат, нека знаат дека не се откажува. Ќе одам во Софија повторно и повторно и повторно и ќе барам решение. И ние во таа цел ќе успееме. За гласот на Америка од Скопје. Владимир Мирчевски. Албанија е Европа. Балканот е Европа.